идете по зададена рута. Овде што ви е најважно? Не го одбележува, односно ја обележува не само рамноправноста на жените во мотоспортот. Rolling down the strip with the top peeled back. Sunshine beaming, yeah, the West where it's at. Palm trees swaying, cool breeze in the mix. Sidewalk popping, got my sneakers doing tricks. Hey, we riding real smooth, so smooth. California grooves. West side. BBQs fired up, bring your crew. Retro vibes, it's what we do. Check it out. Putz on the track, got us feeling real good. Talk box vibes, bring the heat to the hood. Cruising down the boulevard, cypress trees wave. West Coast flavor that'll carry you for days. Oh, the ocean breeze, it calls my name. Значи, првото прашање. Што ве мотивираше за да учествувате денес? Па, прво борбата, женственоста, да покажеме не дека само машките знаат, нели, да возат вака, туку и ние жените дека сме исто рамноправни со нив. Што би препорачале на жените што се плашат да возат во јавноста? Па не би требало да се плашат, треба да имаат сигурност во себе, да веруваат во себе и нормално храброста да имаат. Како ќе се чувствувате после и двете етапи? Дали мислите дека ќе победите? Па се надевам, со оно што излезе со публиката како што реагираше, се надевам. Мислам, сите беа за вас и аплодираа многу. А каков совет може за да дадете на жените што сакаат, на пример, за да го користат мотоспортот како своја кариера, на пример? Па треба да има нешто такво во Македонија и за нас жените. Да, епа тоа беше тоа, фала ви. Што ве мотивираше денес за да учествувате? Многу сакам да возам. Од тие сум жени кои што знаат да возат, пошто жените се делат на или не знаат да возат, или знаат да возат, средина нема. Да. Многу имам голема љубов кон возењето и кога видов за женско рели, решив во истата секунда да се пријавам и уште кога разбрав дека сестра ми ќе доаѓа тој период во Скопје и баш ми беше драго што ќе биде мој сувозач и така. Што би порачале на жените ако имаат страв, на пример, за да возат или за да учествуваат? Ако имаат страв, ништо не можам да им порачам, зашто од страв многу грешки се прават, така што само опуштено и треба да се ужива во возњата, јас уживам да возам. И последно прашање, што би рекле на тие жени, на пример, што сакаат за да користат своето возење како своја кариера? На пример, или... Само напред. Тоа е врхунски спорт. Благодарам. Beach bikes rolling, neon lights at the park. Rooftop chilling, blazing vibes in the dark. Sipping on that cold soda pop. West Coast. Дефинитивно без нив четири ништо не правиме. Немаше ништо од ова денеска да биде така како што е. Сега ќе ги повикам исто така и оние кои што, благодарење на кои што успеавме да го организираме и оваа година женското рели, а тоа се нашите верни поддржувачи. Ќе замолам ако може да дојде претставник од Топер. Rolling down the strip with the top peeled back. Sunshine beaming, yeah, the West where it's at.